Евена назад во студиото на Македонија денес, каде што е време да ја започнеме и првата тема. Се извинуваме поради малите технички проблеми кои што ги имавме, но тука еве и на самиот почеток ве подсетувам, ај ве поканувам и вие да се вклучите во нашиот прв разговор. Ќе бидат отворени нашите телефонски линии, добре дојдени сте да се јавите и да ги поставувате своите прашања, затоа што ова утро имаме тема поврзана одново со здравието и тоа здравието и грижата за видот и за очите. Редовно новие теми зборуваме на наше големо задоволство со нашите пријатели кои што се дел од тимот на Систина офталмологија. Нашата денешна тема ќе биде катарактата, начинот на кој што овој проблем се третира и тука кај нас. Можеме слободно да кажеме, да се пофалиме и да се гордееме дека сме во чекор со сето она што се случува и надвор од нашите граници на ова поле. Меѓутоа сите детали ќе ги дознаеме од мојот прв денешен соговорник. Затоа ми е големо задоволство ова утро да му посакам добри ден на доктор Златко Арнаудовски, специјалист офталмохирург кој што е на некој начин начело на тимот на Систина офталмологија. Се надевам дека ќе имаме убав разговор и како реков дека и вие ќе се вклучите во него. Доктор Златко, добро утро и добре дојдовте во Македонија денес. Добро утро, Јана, поздрав до гледачите на Македонија денес. Задоволство ми е да бидам повторно гостин меѓу овој пат во нови услови во вашето ново студио. Да, прекрасни да. Во овој да нов амбиент. Да. Јас кажа во најавата предводите еден супер тим. Секогаш не е задоволство кога ве пречекуваме. Само накратко сакам на почетокот малку за тоа. Веќе долги години си работите својата работа, ама тоа значи нели напредок и во самиот тим. Како вие се чувствувате да бидете на начело и да ги предводите сите овие луѓе? Имате ли добар тим за да си работите својата работа? Се чувствувам многу горд што водаме екипа на прекрасни помлади колеги и многу млади колеги кои што ја започнуваат специализацијата. А посебно се радувам на тоа што нашата клиника во овие 7 години расте. Започнавме пред 7 години, 9 вработени, тројца лекари, денеска сме 11 лекари, над 50 вработени. Работа има, работата добро оди, колегите се одговорни, професионални, ми е и голема одговорност и се разбира големо задоволство да бидам предводник на еден убав тим. Да, убаво е сето ова да се слушне. Ги поздравуваме сите оние кои што се да дел од вашиот тим. Ќе започнеме и нашата тема, катарактата, нешто со кое што се соочуваат сепак голем број на луѓе како проблем со здравјето на нивните очи. Генерално нели тоа доаѓа со возраста, меѓутоа од вас ќе слушнеме најдобро кои се нели најголемите причини поради кои што се појавува ваков тип на проблем со очите. Повторно се враќаме на катарактата како тема, бидејќи веројатно една нисцрпна тема и најчеста диагноза и најчеста патологија во она што ние го работиме во офталмологијата. Се јавува како болест на старење. Значи, со промените кои што настануваат во самата леќа, со годините, после 60-та, 65-та, 70-та година, веќе скоро над 50-60% од нормалната популација има одредено заматување кој што се јавува на леќата. И тоа заматување ние го викаме катаракта, народски се вика перде. Значи, едноставно представува болест на старење. Таа граница веќе, за жал, се поместува доста понапред. Веќе не е редок случај после 45-та, 50-та година да имаме појава на катаракта, што се должи нели на најразлични фактори од надворешната средина, од ова заградување што ги имаме, изложеността на ионизирачки зрачења, на неконтролирани УВ зрачења, понатаму еден нездрав начин на живење, користење алкохол, тутун, неправилна исхрана и така натаму и така натаму. Тоа би била вредно една друга голема тема за дискусија. Меѓутоа, од друга страна, пак технологијата и начинот на оперирањето револуционерно се смени во овие 20-тина години. Значи, имаме операција на катарактата, која што се вика факоемулзификација, која што е една извонредно безбедна, брза метода, од која што пациентите со една еднодневна хирургија се враќаат на својот секојдневен живот, а добиваат една прекрасна слика која што имале, да речеме, кога имале 25-30 години. Да, секогаш убаво да се слушнат нели за оние први реакции што ги имаат луѓето тогаш кога проблемот нели исчезнува, односно се решава. Предпоставувам некое посебно чувство, вие сето тоа го гледате и го доживувате заедно со нив всушност. Да. Да, како изгледа од вашата страна сето тоа? Навистина нашата работа е многу благодарна. Да. И ретко
И секој колега кој што работи оваа хирургија е исклучително посветен оваа работа, затоа што секојдневниот контакт со пациентите и оние резултати од посебно од операцијата, од интервенцијата се навистина импресивни. Не може ништо да ви ја замени на насмевка на пациентот кога го видите после операција кој што не гледал ништо и одеднаш прогледал. Тоа е навистина едно незаборавно чувство. Нашата работа тоа ни го нуди секојдневно, а од друга страна работата, односно хирургијата е исклучително тешка, прецизна и одговорна. Да, ќе го објасниме целиот тој процес, затоа што луѓето секогаш сакаат на некој начин да се охрабрат, нели кога зборуваме за било каква хирурска интервенција, секогаш постои мал страв, да и потреба за сето тоа, нели да ги знаат сите детали за да дојде и храброста да се одлуча за нешто такво, но сакам само уште малку околу причините. Дали вие спомнавте дел од нив, меѓутоа дали единствено годините се во прашање или можат да постојат и други причини вродени и така натаму кои што може да доведат до појава на катаракта? Има најчести сиви што ги кажавме, старечки катаракти, меѓутоа постојат и катаракти каде што знаеме причината. Најчесто група во тие катаракти се катарактите кои што настануваат од повреда. Било да се работи за тапа или перфоративна повреда на окото, за жал овие сообраќајни несреќи денес доведуваат многу често до такви повреди, се развива катаракт. Изложеността на ионизирачки зрачења од најразличен вид, значи одредени професии се изложени на зголемен ризик, како што се рентген техничари, порано се знаеше овие дувачи на стакло, што се ексцесивното зрачење предизвикува заматување на леќата, односно катаракта. Диабетот е болест каде што промените во самиот метаболизам на шеќерите во организмот предизвикуваат и промени на метаболизмот на самата леќа и кај овие пациенти појавата на катаракта е почеста, дури ние ја викаме како диабетична катаракта. Имаме и други, имаме и групи на лекови или пациенти кои што заради болеста мораат да примаат одредена терапија, најчесто со кортикостериди, тоа се една голема група на ревматски заболувања. Кај нив се развива исто така една специфична катаракта, значи кога ќе видиме катарактата по низината морфологија, по низиниот изглед, веднаш знаеме и без да го прашаме пациентот дека настанала поради тоа. Која е причина? Значи, постојат болести кои што има предизвикуваат катаракта како дел од системското заболување. Ние и тие ги знаеме зашто настануваат. И една група на катаракти, ние ги викаме вродени или конгенитални катаракти, за среќа многу малку на процентуално или статистички гледано, за жал се јавуваат во веднаш после раѓањето или во текот на првите месеци и години од животот и тие се обично поврзани со одредени болести кај мајката во текот на интрауутериниот развој на детето, најчесто, односно најосветлив е плодот во текот на првите три месеци, период го викаме органогенеза, кога се создаваат органите, да речеме сипаници, рубеола, одредени заболувања може да бидат причина кај ако мајката ги прележи во текот на тие први три месеци да се јави катаракта на детето. Да, еве да дојдеме до еден момент каде што нели се појавуваат симптомите, можеби првите по забележителни промени кои што луѓето ги тераат да се обратат кај вас. Ме интересира колку симптомите тука доаѓаат постепено или се случуваат нагло и нели веднаш треба да се превземат барем првите чекори за решавање на проблемот. Симптомите на катарактата полека се развиваат и споро. И затоа многу се важни овие вакви емисии што ги имаме едукативни и навистина гледам промена во начинот на размислување кај пациентите, мислам дека ова е еден успешен начин на едукација. Едукацијата не води до превенција, превенцијата не води до успешно лекување. Симптомите се развиват полека. Значи, полека почнува да се заматува видот на едното око. Обично започнува, често го зафаќа и другото око. Меѓутоа, бидејќи траат низ месеци. И низ години пациентите едноставно се навикнуваат на таа слика, мозокот ја прима таа слика како единствена исправна слика за тоа што не се сеќава каква била претходната слика и пациентот полека добива една избледена слика, една сиво-жолтеникава нијанса катаракта, зборот доаѓа од грчкиот збор катаракт, водопад.
Значи, како да гледаш низ водопад, низ вода. Меѓутоа, ако направите една проста проба, не проста, затворите го едно толку со една трака, затворите го друго толку, кога гледате телевизија или погледнете го следниот часовник, ќе направите разлика меѓу едното и другото толку и ќе видите дека на едно толку гледате позаматено. Зошто го кажувам ова? Го кажувам заради тоа што многу е важно пациентите кои ги забележат овие први симптоми, да не го влечкаат тоа, не е ништо, ќе помине или едноставно се навикнуваат, па доаѓаат во ситуација кога на вистина сериозно ќе им се намали видот, па можат да паднат, да се повредат, да направат по-сериозни други некои оштетувања. Кога ќе дојдат кај нас, веќе голем број од пациенти веќе знаат дека имаат катаракта, вика доктор, ја мислам дека имам перде. Добро. Прегледот е релативно брз и едноставен. Определуваме вид на тоа што ги намериме очен прицок, ги шириме зениците, гледаме како изгледа тоа перде и после правиме по-субтилни испитувања во смисла да направиме процена каква ќе биде исходот од операцијата. Значи, ќе објасниме операцијата, меѓутоа е многу битно во таа диагностичка процедура да му објасниме на пациентот што очекуваме од операцијата. Преме специфични испитувања, го гледаме очното дно, преме специфични испитувања на очното дно, преме една томографија, викаме оптичка кохерентна томографија. Во сите слоеви да видиме како изгледа мрежницата позади, односно оној дел каде што се создава сликата во окото. Затоа што може, а и често постоа да има некои други заболувања. Дегенеративни, ја викаме една болест, макуларна дегенерација, која што и покрај успешно направената операција ќе не оневозможи да добиеме јасна слика како што би добило нормално здраво око. Меѓутоа, пак ќе ја направиме операцијата, меѓутоа треба на пациентот да му го објасниме реалниот исход од тоа што не очекува. Правиме мерење што е најважно во суштина во таа подготовка, правиме мерење кој диоптер на леќа треба да го вградиме. Процедурата се вика биометрија. Правиме две споредбени ехографска и оптичка метода на мерење и ја добиваме вредноста на леќата која што треба да се вради во окото, затоа што нашата заматена леќа има своја диоптриска јачина и нејзината цел, заедно со роговицата од напред на окото, е да ја фокусираат сликата позади на мрежницата и да се пренесе преку оптичкиот нерв во мозокот. Нашата природна леќа има апроксимативно некоја диоптриска јачина од околу 20 диоптри. И таа е индивидуална за секој и ние тоа го мериме и го вредуваме на пациентот соодветна леќа за неговото око. Е сега, каде отиде напред ова модерна хирургија денес? Отиде напред таму што прво операцијата е треба 10 минути, се прави низ многу мал рез од околу 2 мм, со локална анестезија, значи само капки ставаме во окото, нема инекции, нема успивање, нема будење, нема никакви травматични искуства од анестезијата. Посебно е важна оваа локална анестезија за нашите пациенти кои што се генерално повозрасни и обично имаат покрај катарактата уште две други болести, или имаат шеќер, или имаат притисок, или имаат нешто друго, така да ризикот од општата анестезија го сведуваме на буквално на нула. На минимум. После операцијата пациентите остануваат кај нас половина час и одат дома со одврзан око. Значи, толку е операцијата безбедна. Од утредента веќе полека се враќаат на нивните секојдневни активности. Да. И тоа се враќаме на таа модерна хирургија што ни нуди. Денеска таа модерна хирургија ни нуди да ги решиме сите аномалии или сите грешки кои што постојат на окото. Грешките кои што постојат на окото се една секојдневна кратковидост или далековидост или пресбиопија, односно потребата кога ќе наполните повеќе од 40-45 години да носите наочари за близите. Астигматизмот е посебен проблем, значи тие што носат наочари знаат имам цилиндар, немам цилиндар. Операцијата на катарактата денеска ни овозможува ние сите тие аномалии кои претходно постојат на окото да ги решиме со вградување на леќа која што во себе ќе ги има вкалкулирано сите тие елементи. Значи, дали е минус, дали е плюс, дали има цилиндар, можеме да вградиме леќа која што е индивидуална
направена само за тој пациент и со тоа да ги решиме сите проблеми. Значи, операцијата, вредуваме леќе, пациентот не носи ноќари, а грешките сме ги решили. Да. Така. И уште еден, можеме уште. Да, имаме еден гледач на линија кој што не чека, да затоа ќе му дадеме предност, а потоа ќе довршите со одно што веќе ја започнавте да ни го објаснувате. Добро утро, за кого? Ало, добро утро. Добро утро, голем поздрав до вас. Повелете со оно што сакате, можеби да го поставите како прашање. Јас сум во програма, така ли, во програма сум. Да, вие сте во програма, ве слушам. Да. Слушам, многу поздрав емисија. Поздрав доктор Арнаудовски из Власково. Ја сега... Ало? Ве слушаме, зборувајте. А, ја праја пред 3 месеца кај нема операција на катаракта, наше бев кајне Белград, Болгарија, одека, да ја кажем, немам раве стручнак, од него болио поживи, тоа е страшен стручнак, голем човек, значи, тоа е неверојатно. И сега, значи, гледам, скоро има 6-7, а бе, топ ми е гледање, топ. Да. Еве да ги охрабриме и останатите кои што не гледаат, дека нели сето тоа не изгледа страшно тогаш кога сте во рацете на професионалците, така ли е? Како? Велам, драго ми е што се вклучивте во овој разговор, се со цел да ги охрабриме и останатите кои што не гледаат, дека целиот тој процес не мора да биде страшен. Да. Ви благодарам многу што се вклучивте во разговорот и секако за убавите зборови кои што ги опативте и до емисијата и до докторот. Ова верувам дека е и голема мотивација и пријатно да се слушне кога вашите пациенти се задоволни, а предценивниот проблем е решен. Да, секако го припознав пациентот Бране, се вика благодарен за убавите зборови. Да, многу е битно да пациентите се задоволни, едноставно меѓу себе комуницираат, разговараат со своето семејство, со своите пријатели, комши, да та позитивна мисла, односно тој позитивен убав исход од операцијата им го објаснат, едноставно да ги охрабрат своите или нашите, да речем, идни пациенти. Оние кои што треба да поминат низ тоа исто искуство. Имаме одново гледачна линија, па велам добро утро за кого? Ало? Добро утро, вие сте во програма. Голем поздрав до вас. Ве слушам. Да, благодарам. Поздрав до емисијата и до докторот. Имам едно прашање за докторот. Повелете. Вака, јас левото око го повредив. Уместо да ставам капки за очи, јас ставам капки за заби. Добро. И од тогаш левото око ми е многу по-слабо. Без на лекар и таму ми рекоа дека ми е повредена ретината. Добро. И дали има нешто крај да се најде на тоа да ми се подобри видот? Дали нешто во меѓувреме сте превземале по ова прашање? Дали сте правеле некакви прегледи или сте се обратиле кај стручни лица досега? Да, бев во Свистина, таму ми установија дека ми е повредена ретината, дека има мало крварење натре во окото натрешно. Добро. Поздрав и до вас. Ви благодариме за вклучувањето и поставеното прашање. Ќе го слушнеме на кратко мислењето на докторот. Предпоставувам дека таа погрешна употреба на капки, односно раствор, што е било предизвикало некакви, обично тоа се како хемиски повреди. Пациентот бил кај нас, тоа е тоа што му го кажале моите колеги, бяс му предлагам да дојде, ако сака повторно да го видиме, не би можел врз основа на ова баш да ви кажам подетално да му одговорам. Малце тоа крварење позади на ретината не би го поврзал со таа хемиска опекотина. Тоа обично тоа се случува напред на роговицата. А доколку има крварење на ретината, односно нешто позади, предпоставам дека веројатно се работи и за нешто друго. Да, еве го и советот, се надевам дека гледачот е задоволен, секогаш сте добре дојдени кај нашите пријатели, луѓето што се дел од тимот на Систин офталмологија. Одново имаме гледачна линија, добар ден. Добар ден. Господјо, поздрав до вас, ние ве слушаме во програма сте и повелете. Е, фала. За доктор Златко имам слушано на многу емисии. Имам катаракта, имаше на левото око, правиеме операција ништо. Сега ми е магла. Сега и десното ми е око со катаракт. Како можам да дојдам до докторо? Знам оти од горна Дебарци и јас сум таму.
Добро. Ви благодариме многу што се вклучивте и нели што го споделивте сето ова со нас. Оставете ги своите и податоци во режијата за да можеме да ве поврземе со доктор Златко, а секако дека и на сите социјални мрежи како и на интернет можете да ја погледнете и нивната веб страница каде ги имате сите информации и телефонските бројови каде што можете да се обратите. Ќе го слушнеме и следниот гледач кој што чека на линија. Добро утро. Дали се слушаме со гледачот? Поред телефонските линии ќе останат отворени и понатаму. Имаме уште неколку минути до крај на овој разговор, па сите оние кои што сакаат да постават прашање, добре дојдени сте да се вклучите во разговорот. Само накратко за она што го кажа нели последната гледачка ја слушнавме. Гледачката само нека ги земе телефоните, нека се јави и нека рече дека со мене лично е договорено да ми биде пациентка. Да, и значи има... сепак ќе примам. Тоа е најдобро кога ќе ги прегледате и можете на најдобар начин да, им помогнете. Да. Имаме само уште неколку минутки до крај, сакам да позборуваме, вие рековте дека технологијата оди напред и тоа значи нови подобри можности за решавање еве на ваквиот тип на проблеми. Како сето тоа изгледа во сестина, задоволни ли сте од успешноста на нели случаевите кај кои што се решил ваквиот тип на проблем? Она што сакав уште да го да се надоврзам на она му каде што застанавме застанав е она што денеска го работиме во таа модерна хирургија е изградувањето на мултифокални леќи. Да. Со оглед на тоа што со годините сите влегуваме после 45-та година, 50-та и така натаму во таа старечка далековидост, имаме потреба да носиме очи за читање за близина. Да. Со вредување, значи со катарактата и со вредувањето на овие мултифокални леќи, а некогаш веќе го работиме тој години назад и кај пациенти кои што немаат заматување на леќата, меѓутоа не сакаат да носат ноќек нити за далеко, нити за близко, нити за на компјутер, вредуваме вакви мултифокални леќи кои што се покажа исклучително успешни. Следејќи ги параметрите, ние сето тоа го следиме многу екзактно, затоа што параметрите се мерливи, тоа е физика, оптика е тоа. Значи, ги следиме пациентите пред операцијата, во смисла сите оние параметри на физиката и оптиката во текот на интервенцијата, пред интервенцијата, после операцијата, првиот ден, недела дена, месец дена, три месеци, со години ги следиме пациентите и навистина овие леќи се покажа извонреден технолошки исчекор од една страна, а од друга страна се покажа многу функционални и едно прекрасно решение за сите оние луѓе над 50 години кои што не сакаат да носат ноќери, да го решат проблемот на гледање на далеко, на близко и на компјутер, кој што е многу, многу функционално. Да, ете, одново да. Сосема за крај, оно што и веќе ве прашав, може ли да се каже дека сте задоволни од вашата работа и дека има луѓе, голем број на луѓе кои што задоволни си одат од кај вас? Навистина, многу сум задоволен од нашата работа, имаме многу задоволни пациенти. Всушност и самиот раст на нашава болница покажува дека бројот на пациенти е голем, се задоволни и имаме еден успешен раст и развој. Да, јас ќе посакам така да биде и во иднина многу успешна работа да имате и понатаму. Испраќаме поздрави до целиот ваш тим. Ви благодариме за тоа што утро бевте со нас и се надевам дека скоро ќе се видиме или со вас лично или со некој друг представник од тимот на Сестина офталмологи. Со големо задоволство поздрав до вас и до гледачите на Македонија денес. Со задоволство ќе бидам присутен секогаш кога ќе се видиме, односно кога ќе се договориме. Да искористам приликата да им ја честитаме новата година и божикните празници на нашите гледачи. Ви благодарам уште еднаш од срце. Беше тоа разговорот со доктор Златко Арнаудовски, специјалист офталмохирург, кој што е предводник на тимот во Сестина офталмологија. Ние овој прв дел на Македонија денес ќе го заокружиме со она што е ново од Каролина Гочева. Уживајте во незината најнова песна и бидете понатаму заедно со телевизија 24 и Македонија денес.